Тој е 11 кандидати за директори и над 600 наставници приправници на ниво на држава, кои се спречени да го завршат процесот на полагање на менаџерски и стручен испит, истото ќе можат да го сторат во најкус временски рок. После неколку месечниот молк, директорката на Државниот испитен центар Благица Павловска ја информираше јавноста со статус на својот Facebook профил и најави брзо решавање на проблемот. Кандидатите од 32-та испитна сесија кои завршија обука во септември 2022 година почнаа со полагање во ноември 2022, но поради утврдени неправилности на Државниот просветен инспекторат, сесијата беше поништена. Во тек е постапка пред Државната комисија за одлучување на управна постапка и постапка од работен однос во втор степен по поднесената жалба на членовите од испитната комисија и администраторот. Ги информираме кандидатите од 32-та испитна сесија дека Државниот испитен центар ќе ги прифати првиот и вториот дел од поништената сесија и испитите ќе продолжат во најкус временски рок. Фоника Станоева, по професија педагог, и Магдалена Петреска, одделенски наставник, во вчерашното издание на емисијата Аргумент Плюс на телевизија 24 говореа токму за овој проблем со кој се соочуваат уште најмалку 700 нивни колеги. Некаде околу 30.000 денари, нешто и повеќе за сите оние кои што доаѓаат од другите градови да ги слушаат обуките, затоа што сето, значи, патот, сместувањето преку викендите паѓа на трошок на самиот кандидат. И навистина ние тие средства сите ги уплативме во оној рок кога ни беше даден за Државниот испитен центар, најнапред за пријава за самата обука, потоа и ги исплативме средствата за 6.000 денари за полагање на самиот испит. Ние имаме законски можности да напредуваме кариерно и професионално. Сега сме доведени самите себе си да се прашуваме дали навистина државата ни овозможува еден ваков напредок. Инаку, група просветни работници во понеделникот излегоа на протест пред Министерството за образование и наука поради нефункционирање на системот за полагање за менаџери. А минатата недела штипските директори и наставници-приправници исто така протестираа на градскиот плоштад во Штип.